Ne. Pa kako da vi rečem, imam. Da, sigurno. I mislim deka postojat. Postojat lažne vesti. Mi se čini deka ima. Бидејќи ги пратам сите телевизии и гледам дека една ако не каже, другата ќе каже. Да ти кажам, пуќе, не од мало. Пуќе за секој лажи, секој мами. А кој прати има? Па скоро на сите. По телевизија? На телевизија и повесници. Па на повеќе на електронските портали. Повеќе гледам, веќе секој втор, секој трет објавува непроверени информации, недетално разработени, така, јас имам искуство од таа работа, така да мислам дека има, постојат. Не можам да ви кажам све зошто. А новинарите претежно. Ти има такова востојање. Тој што не му одговара вистина за, најверојатно, 100%. Па има и појавено сега во денешно време повеќе квази новинари, кои што објавуваат, гледам, веќе има повеќе има квази новинари, кои што објавуваат информации, кои што според мене не се детално проверени. Јас мислам дека политичарите, новинарите се многу искрени. Сеа партиско на образование е тоа. Не. Порано, ќе признам сам себе си, споделував некои работи, но после кога ќе ги споделев, кога ќе се уверев во тоа што имам споделено, го бришев. Не сакав да стои во јавност, а сега моментално не споделувам. Значи, првин ја проверувам информацијата, ја читам детално, го проверувам изворот од кај потекнува и после, ако одлучам, ќе ја споделам, ако не. Па може би да, може би не, ама... Лажна вест или фейк њуз е неточно или лажно информирање. Вест која содржи невистинити податоци, настани или изјави комбинирани со факти за да се создаде впечаток на вистинитост, што се пласира со штетна намера или за да привлече големо внимание во јавноста. Лажната вест се шири многу брзо преку социјалните мрежи и порталите. Понекогаш на лажни вести наседнуваат и ги пренесуваат и професионални медиуми. Лажните вести имаат за цел преку дезинформации да манипулираат со граѓаните и затоа се штетни за демократијата. Биди фраер, мисли со своја глава. Секогаш провери го, изворот што ја објавува или споделува информацијата, авторот, полно име и презиме, назив или линк до медиумот од каде што е преземена, фотографиите и видеата со кои е пропратен текстот, датумот на веста. На телевизија. Па искрено да ви кажам, има повеќе, еве на пример сега политика не сакам да коментирам, не сакам да чепкам политика. Јас културата повеќе ја следам. Во културата нема лажни вести, ама во политиката мислам дека има. Едни едно пласира, други друго пласира, трето. Три страни се, значи. А конкретно, не знам што да кажам за конкретно. Па на стандардниве медиуми. Телевизија? Телевизија, да. Има. Па нормално, да. Убаво ли си ја вршат работата? Убаво ли си ја вршат работата, да. Има. Неколку уште останаа.
Па сега, ако сакате да ги кажам кој се, ама искрено кажано, мислам дека јавниот сервис, Државната телевизија, Македонска радио телевизија, пласира добри вести. Да, да, има објективни вести, што ја пренесува точната вистина и вестите. Промена на програм. Прево, затоа што треба вистина да се каже во очи, на ТВ, у новина, било каде, тоа е најмал проблем. Вистината не треба да боли, него треба да се каже у прав момент и на вистинско место. Па искрено да ви кажам, и нервоза и револт. Затоа што јас новинарство имам работено и знам како е да се пласира вистинска вест, а знам како е да се пласира лажна вест. Значи, чувството на вистинската вест е многу добро, а на лажната вест, на вистина, лажната вест предизвикува вознемиреност, зашто знам кој ја пишува, од кого потекнува и знам дека дали е тоа од искусен новинар или од неискусен, зашто знам да ги поделам искусните од неискусните. Нервоза, немир, се предизвикуваат. И од кај да побараш, значи, лажното е нешто на вистина штетно, што се проширува меѓу луѓето. Тешко е. Многу, многу тешко. Многу тешко. Ако зависи од каде доаѓаат. Информациите се најбитната работа денес кој свет. Најбитната работа. Кога би могло да биде подобро, нека продолжат со писменоста. Писменоста е многу добра. Да, јас по професија сум педагог, значи од образование сум личност. Мислам дека многу е потребно да има медиумска писменост, да се воведе во основното образование како предмет, зашто гледам дека децата не се многу запознаени и не знаат да го препознаат она што е добро, а што има квалитет, а што нема квалитет. Се слагам зашто не, зашто не. Зашто младите најбиат информирани да знаат, да си работат, да се живеат од државата, да се доцираат, да имаат вистински информации, насоко животот, фамилии, дечиња, зашто не? Абе, ние не да се образуваме, млади ви да ги образуваат, разбираш? Ние се видело од нас од образување до се. Говор на омраза ги подразбира сите форми на изразување што шират, поттикнуваат, промовираат или оправдуваат омраза, дискриминација или насилство, заснована на нетолеранција против кое било лице или група. Говор на омраза е кривично дело. Слободата на јавно изразување на мислата е загарантирана со Устав, но не е апсолутно право и не треба да се злоупотреби за загрозување на животите или достоинството на луѓето. Веста, која изобилува со епитети и емоции, често има за цел да предизвика силна реакција кај тебе, да те потпали, да создаде чувство на гнев или страв. Биди фраер, не шири и не подлегнувај на говор на омраза. Мисли со ладна глава. Ти си одговорен за она што го говориш или пишуваш во јавност. Да, и на социјалните мрежи. Ти си одговорен пред оние со кои си споделил содржина или информација која содржи говор на омраза. Медиумската содржина не смее да деградира, да вознемирува, да заплашува, да повикува на насилство врз лица или социјални групи врз основа на предрасуди. Од денешната емисија, која што ја направивме, спроведувајќи анкета на градскиот плоштад Свети Климент Охридски, може да заклучиме дека граѓаните се многу свесни за постоењето на лажните вести. Нашиот денешен совет е избегнувајте наслови од типот ексклузивно, шокантно. Избегнувајте ги оние медиуми кои што еднаш ве излажеле, оние кои што шират лажни вести. Читајте само оние кои што се објективни. Гледајте ги, но и проверувајте ги и нивните информации.